Не знам што да кажам, вистина, презадоволен сум, одигравме една феноменална утакмица, покрај оваа атмосфера, покрај оваа публика што е тука, вистински ја изненадивме. Не е ништо сѐ уште завршено, има уште две кола до крајот, но одиме максимално и професионално да ги одработиме тие две утакмици и да ја вратиме, јас мислам дека е веќе редно да ја вратиме таа долго очекувана титула од 18 години. Откако дојде таа смена на тренерската позиција, некако како да заигравте многу, многу подобро, од меч во меч, сѐ подобри. Ова со Вардар овдека, веројатно, не е најдоброто. И јас така исто, мислам дека одиме во нагорна линија, од меч во меч се подобруваме. Ја покажавме вистина правата слика, затоа што јас имам кажано дека уште од почеток на сезона дека во оваа екипа има многу карактер, одлична екипа, одлични момци и верував вистински многу до крај и ево и Господ ни враќа и вистина заслужуваме. Јас мислам дека вистина заслужуваме оваа година да бидеме шампиони. Ако едниот трофеј е блиску, веројатно за другиот ќе се борите другата недела. Може ли сезоната да биде комплетирана со два пехари? Е, зошто да не? Ние секако оваа сезона приоритет ни беа, ги атакуваме двете титули, купот и домашното првенство и мислам, зошто да не? Играме следниот викенд куп во Охрид и тоа е, тие се една утакмица, нема поправна, мора да покажеме исто карактер, јака игра како денеска и не се сомневам во тоа дека ќе го освоиме и тој трофеј.